Започна изборната кампања за престојни локални избори за градоначалници на општините и членови на советите. Но изборите не се само парада на убави зборови и слогани. Тие се момент кога ние граѓаните избираме кој ќе управува со нашите пари, изградбата и реконструкцијата на нашите улици, училиштата, парковите и секојдневниот квалитет на живот. Затоа кандидатите не смеат да останат само на празни фрази. Потребни се конкретни одговори на овие прашања. Од каде пари, колку, кога и со кои резултати. Со овие прашања што ќе ги поставам, секој граѓанин може да провери дали кандидатите имаат реални решенија или само убави кажани ветувања. За да направиме правилен избор и да имаме вистински лица со мандат, треба да им ги поставиме следниве прашања на кандидатите за градоначалници и членови на Советот. Прво прашање. Од каде ќе дојдат парите за вашиот предлог проект? Без јасен извор на финансирање, ветувањето е само празна приказна. Второ прашање. Ако нема пари во буџетот, дали ќе ги покачите даноците, цената на водата, сметките за ѓубрарина или други комунални услуги? Граѓаните мора да знаат дали нивниот трошок за живот ќе се зголеми поради вашите ветувања. Трето прашање. Ако планирате задолжување, колкав процент од буџетот ќе оди за отплата на кредитите? Важно е да се знае дали идните генерации ќе бидат оптоварени со долговите само за да се исполнат предизборните ветувања или можеби ако се воопште реални. Четврто прашање. Од кои донатори, фондови или програми очекувате средства? Дали веќе имате потврда за тоа? Покажува ова дека кандидатот има реални врски и планови и не е само да се надева на нечија поддршка, туку треба да има обезбедено или да знае од каде. Пето прашање. Кога точно ќе започне проектот кој што го најавувате и кога ќе заврши? Временската рамка е клучна. Без неа секогаш може да се вели ќе биде. Шесто прашање. Кои три приоритети ви се најважни и зошто? Буџетот е ограничен. Мора да се знае што е приоритет за градот. Седмо прашање. Како ќе знаеме дека сте успееле? Мерливи резултати кои ќе бидат? Километри, асфалт, нови паркови, канализацијски приклучоци, број на работни места, зашто само со бројки и конкретни резултати може да се мери успехот. Осмо прашање. Кој ќе ги одржува проектите по завршувањето и дали е предвиден буџет за одржување? Често имаме ние свечено пуштање во употреба, сечење ленти, но проектите пропаѓаат без пари, без одржување. Девето прашање. Ако не ги реализирате ветувањата во првите 2 години, дали ќе си поднесете оставка? Ова е тест за искреност и лична одговорност на кандидатот. Десето прашање. Дали ќе објавувате јавно квартални извештаи за напредокот и трошењето на пари? Транспарентноста е клучна за да нема злоупотреба и сомнежи. 11-то прашање. Кого консултиравте при изработка на програмата? Граѓаните ли, експертите, невладините организации? Важно е да се знае дали вашата програма е резултат на реални потреби или е напишана само за кампањата. 12-то прашање. Дали ќе обезбедите гарантиран буџет за младите, како што е предвидено во Националната стратегија за млади на Македонија, например? Важно е младите да знаат дали нивните интереси и иницијативи ќе бидат финансирани, дали тие ќе бидат консултирани, а не се да биде спонтано некако и ad hoc. 13-то прашање. Како ќе гарантирате департизација на локалната администрација? Дека нема да се вработуваат само членови на партиите ваши, или ако нема механизам за фер конкуренција и објективен избор, ќе продолжи партизацијата и недовербата на институциите. Запомнете, изборите не се надпревар кој подобро ќе зборува, туку кој подобро ќе работи. Секој кандидат кој не може да одговори на овие прашања, нема план, туку само приказна. Ако бараат доверба, нека ја докажат со бројки. Изворите на пари нека ги споменат, роковите и одговорноста. Нашиот глас вреди. Затоа, да ги поставиме овие прашања, да бараме одговори и да одлучиме мудро на следните избори.